3,5-ljadnata publika koja deneska dojde na gradski stadion Mladost Vostrumica i pokraj studenato vreme ne zažali, biliki je videna i obavata futbalska predstava godinava. Futbalerite na Belasica Gera Sunef je sovlada ekipata na Cilik so skratovo so 3:1, poluvreme 1:1. Inako Belasica Gera Sunef dojde vo vodstvo vo 15-tata minuta, кога гледачите ја видоа најубавата акција на денешниот надпревар. Агилниот Пандев топката ја прифати од средината на теренот, го проигра Васко Ѓоргиев, а тој меѓу одбранбените играчи на Силец, топката ја префрли на левата страна, Натарча Николеч и со глава биеше покрај немокниот голман на Силек Стефанов. 1:0 за Белатица Гера Сунев. Она што не му успее на Васко Ѓоргиев, му успеја на Горанчо Ѓоргиев од Силец, кога во 38-та минута од 20-тина метра биеше кон голот на Белатица. Сите очекува дека младиот и мошне добар голман на домашните Лачинов топката ќе ја одбие, но топката доби ЕПЕ поради силниот ветер и оседна во мрежата на Белатица Гера Сунев. Со овој резултат се отиде на одмор. Во второто полувреме вистинска фудбалска рапсодија на фудбалерите на Белатица Гера Сунев. И мери меѓу одбранбените фудбалери на Силец го пронајде Пандов, а тој како шило се проби до голманот на гостите и ја смести топката покрај немокниот Степанов. 2:1 за Белатица Гера Сунев. Само 8 минути потоа, во 62-та минута, Николич повтор пат се запише во листата на стрелците. И Мери го проигра на левата страна, а потоа тој со неколку дримлизи го совлада немокниот голман Степанов.